Ги одбирам, значи, дрвата што мене ми одговараат, па ги превезуваме до гатер. Во општината Чашка има гатер што ретко се наоѓа сега во околината на Велес. Има столарска работилница, директно трупците се носат на гатерот. Таму се разбичуваат во талпи и сега што е тука многу битно за мене, талпите ги бичат по димензија што мене ми одговара за резбањето, значи на дебелина 3, 5 и 7 сантиметри и на начин на кој што мене ми одговара. Значи, тоа е посебен начин што одговара за резбарството со вртење на трупците, за да уште при самиот процес на разбичување се оддели беловината и срцевината од дрвото. Да не биде после талпата мешана, пола бела, пола црна. Значи, тоа е првиот за мене битен момент за припрема на материјалот за резбање.